Почитувани гледачи, започнуваме со урбаните вести, но најнапред да ги проследиме насловите кои го одбележаа денешниот ден. 10-то издание на Памфис од 7 до 10 октомври. Едуцирајте се за храната и следете ја науката, а не социјалните мрежи. Нов дом на култура во село Кучково. Звездено небо за Тоше, фан клубот ќе промовира нова песна. Од утре вечер започнува новата сезона на македонската опера и балет. 11-ти ден од кампањата за локалните избори 2017. Кандидатите за градоначалници и денеска излегоа на терен пред граѓаните со промоција на своите проекти. Скопје повторно ќе стане град на хуманитарност. Хуманитарноста ја враќаме како еден од нашите врвни приоритети. За разлика од досега, ранливите категории на граѓани, а наши сограѓани, лицата со посебни потреби, кои што беа ставени на маргините на општеството, ќе бидат во еден од приоритетите за нивно вклучување во системот за обезбедување на можности за квалитетен живот, нормално секојдневие и ефикасно функционирање. Во тој контекст, секоја следна градска политика, инвестиција, секој тротоар и плоштад, лифт или зграда, кои што се по надлежност на градот и на општините составен дел од градот, мора да бидат инклузивни и за оваа категорија на граѓани. Во мојата изборна програма имам исто така предвидено низа проекти кои што ќе допринесат да се продолжи со подобрувањето на условите за рекреирање на жителите на градот Скопје покрај реката Вардар, покрај кеот на реката Вардар. Би истакнал неколку од нив. Како прво е обнова и реконструкција на зеленилото покрај кеот на реката Вардар. Потоа изградба на патека за џогирање, која што ќе биде посипана со песок, за да може и во влажните денови да може да се трча по неа. Изградба на справи, на современи справи, поставување на современи справи на 10 локации покрај кеот на реката Вардар. Изградба на тартан патека за трчање и спринтерско трчање во должина од 500 метри, кој што ќе им возможи на атлетичарите да се подготвуваат и да вежбаат. А исто така и продолжување на ролерско-велосипедската патека во делот на Ѓорче Петров од Хром па се до Нерези. Ние цврсто стоиме за да определува дека секој е важен и дека општината треба да биде отворена и одговорна во давањето помош на оние на кои им е најпотребно. Ние го застапуваме ставот на функционирање на едно општество во кое сите ќе имаат еднакви можности и ќе имаат иднина онаква каква што секој од нас заслужува. Ќе работиме по план за целосна реализација на проектите и овозможување живот за сите во Газибаб. Општината Газибаба и дел од жителите од таа општина во минатата година беа соочени со една природна катастрофа. Ние како партија и јас како кандидат за градоначалник и евентуален градоначалник би се заложил за исправање на тие недоследности и за исправно обештетување на жителите. Како прва мерка е озеленување и пошумување на планината Скопска Црна Гора. Како втора мерка би била градење на дополнителни испусти од неправилно, напоменувам, неправилно изградената обиколница околу Скопје. Како трета мерка ние би преземале чистење и редовно одржување на одводната канализациона мрежа. Ова зад нас е местото каде што имаме државно земјиште, а со кое што располага општина Карпош, како и земјиштето во касарната Илинден, кое што ќе го ставиме на располагање на млади брачни парови да направат дом за себе и за своето семејство во типски куќички од 40 до 80 метри квадратни. Земјиштето ќе биде дадено без пари, ќе бидат ослободени од комуналии
и тоа ќе бидат типски проекти кои што ќе ги направи локалната самоуправа и изградбата нема да чини повеќе од 350 евра по метар квадратен. Исто така, тамо каде што имаме општествено земјиште е предвидено колективно стамбена зграда, исто така тие ќе бидат земјиштето доделено без пари и ќе бидат ослободени од комунали за да може да се направат стамбени згради во кои што становите нема да чинат повеќе од 550 до 600 евра по метар квадратен. Еден од моите клучни проекти ќе биде гасификацијата на општината. Ќе бидат достапни за секое домаќинство, за секое училиште, за секоја детска градинка и за секој стопански објект. Со тоа, граѓаните ќе ги намалат сметките за електрична енергија, ќе имаат потопол дом и ќе имаме почист воздух. Ќе изградиме нова атмосферска канализација од Радишани до Бутел 2, лево и десно, не само по главната улица. Фекалната канализација ќе ја замениме со нова, бидејќи е дотрајана. Денеска во Ново Лисиче продолжуваме со промоција на програмата за локалните избори. Доколку ја добиваме поддршката од страна на граѓаните во овој дел на општината, ќе изградиме најсовремен фитнес центар во склоп на спортскиот центар Ново Лисиче. Би апелирал до граѓаните да дадат максимална поддршка на Советот, на чело со доктор Виктор Камиловски, а се со цел да можеме овие проекти непречено да ги реализираме. Тоа беше блокот посветен на локалните избори, а сега продолжуваме со информациите од урбаните вести. 6 представи од Франција, Германија, Романија, Бугарија и 2 од Србија ќе бидат изведени на 10-тиот интернационален фестивал на пантомима и физички театар Панфис, кој ќе се одржува од 7 до 10 октомври на малата сцена на Македонскиот народен театар. Представа од Македонија нема да има. Од 7 до 10 октомври на малата сцена на Македонскиот народен театар ќе се одржува 10-то јубилејно издание на фестивалот на пантомима Панфис. Во рамки на фестивалот посетителите ќе имаат можност да погледнат 6 представи, од кои по една од Франција, Германија, Романија и Бугарија и 2 од Србија. И оваа година нема домашна представа на Панфис, бидејќи како што информира уметничкиот директор на фестивалот Трајче Георгиев, малкуте македонски актери со завршена пантомима се занимаваат со уличен театар и статуи, зашто тоа е финансиски поисплатливо. За реномето на фестивалот говори и големата заинтересираност, што оваа година се манифестираше со пристигнати повеќе од 50 апликации. Фестивалот е концепиран така што ќе трае 4 дена. Првиот и последниот ден ќе има по една представа, а останатите денови се по 2 представи. Програмата која што ја составивме се базира на исклучителни театарски дејци од овој жанр, наши пријатели, познаници. Некои од нив сме ги виделе и изминатите години, некои од нив освојували и награди. Така што мене ми е особено задоволство да го поздравиме, да кажеме, на отворањето и добитникот на наградата на фестивалот од 2009 година Герасим Дишлиев од Франција, кој што ќе настапи на отварањето на фестивалот со неговата представа. Фестивалот ќе биде отворен со представата Не на своето место, за која Георгиев рече дека е исклучителна атрактивна монопантомима. На 8 и 9 октомври ќе има по 2 представи во термините од 19:30 и 21 часот и 30. Homo Americanus на Пол Цимпореу од Романија и Богатството на бугарското дуо Веки Војс во недела и кратки визуелни приказни на дуото Мимикри од Германија и постквартет на Пулс театар од Лазареваc, Србија во понеделник. И оваа година Панфис им посветува внимание на лицата со посебни потреби. Во вторник на 10 октомври ќе биде изведена представата Прва соза, според расказ од Борисав Станковиќ, со која ќе гостува општинската организација на глуви и наглуви од Врање. По оваа изведба ќе биде доделена наградата за најдобра представа на Панфис 2017, која е под покровителство на Росен Пацов од Бугарија. На 10-тиот Панфис ќе биде промовирана и монографија за фестивалот на авторот Тодор Кузманов. Мештаните од селото Кучково, општина Ѓорче Петров, добија нов дом на култура. Од темел се изгради нов објект за потребите на селото, кој ќе има повеќе намени.
Жителите на селото Кучково добија нов дом на култура. Од темел се изгради новиот објект за потребите на селото, кој ќе има повеќе намени. Како што информира од општината, во 217 метри квадратни сместени се простории за амбулантата, канцеларија за местната заедница, 2 тоалети, чајна кујна и повеќе од 100 метри квадратни зафаќа новата сала за состаноци. Просторот пред влезот на домот е поплочен со павер елементи, а просторот околу домот е расчистен и истиот ќе биде посаден со трева и ќе бидат засадени и млади дрвца. Домот има и подрумски простории од околу 80 метри квадратни. Локалното население не го крие своето задоволство што конечно има свое современо собиралиште каде што ќе можат да се среќаваат и да одржуваат средби. Инаку на местото каде што е изграден новиот дом на култура, во 2004 година поради неисправна инсталација се опожари стариот дом за култура во селото Кучково. Од денеска жителите на Скопје на домашна адреса ќе можат да добијат изводи од матичната книга на родени и на венчани. За тоа ќе треба да се регистрираат на веб страницата на Управата за водење на матични книги. Скопјани од денеска на домашна адреса може да добијат изводи од матичната книга на родени и на венчани. Затоа ќе треба да се регистрираат на веб страницата на Управата за водење на матичните книги или на нивниот електронски портал, да пополнат барање и по уплата ќе добијат нотификација и време за испорака на документот на домашна адреса. Услугата на почеток ќе можат да ја користат само граѓаните на Скопје без разлика каде се родени, а наскоро ќе биде достапна и во сите градови во Македонија. Овој проект е во интерес на граѓаните и преку посебен безбедносен систем во кој се гарантира безбедноста на нивните податоци, ќе им овозможи брзина при аплицирањето и намалување на турканиците на шалтерите. Граѓаните може да аплицираат само за личен извод од матичната книга на родени или на венчани или за малолетно дете. При преземањето на документот на домашната адреса ќе мора да приложат личен документ за идентификација за да ја подигнат пратката. Директорот на Македонска пошта АД Скопје Фадис Реджепи посочи дека двете институции размислуваат наскоро ваквата услуга да им биде достапна и на македонските граѓани кои живеат во странство. Учесниците на меѓународниот конкурс Нутрикон 2017 порачуваат луѓето да се едуцираат и информираат правилно за храната, а не да читаат секакви статии на социјалните мрежи. Предупредија на опасноста од неточни информации што се поприсутни на интернет, посебно кога станува збор за здравствениот аспект на храната. На меѓународниот конгрес Нутрикон 2017 беше истакнато научните истражувања за храната да им бидат достапни на обичните луѓе за да се едуцираат и информираат правилно, наместо да читаат секакви статии на Facebook и други социјални мрежи или веб портали. Учесниците предупредија на опасноста од неточни информации што се почести на интернет, посебно кога станува збор за здравствениот аспект на храната. Се препорачуваат многу производи кои наводно лекуваат канцер, а особено се манипулира со секакви диети и наводни здрави начини на исхрана. Во последно време на удар е традиционалната храна. За неа е се помодерно да се зборува, но најмногу од научен аспект. Според професорите предавачи, образованието за храната мора да почне во најраната возраст, уште од градинките, како и да има поширок опфат, да ги тангира родителите, наставниците, инспекторите, како и адвокатите. Во последно време има огромен број написи за чудотворни лекови, диети, масла за лечење, не подкрепени со ниту еден научен факт кои се шират од еден профил на друг низ целиот свет. Конгресот се одржува во соработка со Европската групација на хигиенско инженерство и дизајн и иницијативата за глобална хармонизација ќе трае и утре, а на него учествуваат професори, лекари, стоматолози, микробиолози, технолози, нутриционисти, како и инженери. Вечерва на плоштад Македонија повторно ќе блесне звезденото небо на Тоше Проески. Во организација на фан клубот Тоше Проески и фондацијата Тоше Проески ќе биде промовирана новата песна од Тоше која ќе биде најава за нов албум снимен во Лондон.
Фан клубот Тоше Проески и фондацијата Тоше Проески вечерва на плоштад Македонија ќе го организираат музичкиот хепенинг "Биди и ти дел од звезденото небо на Тоше". На настанот ќе биде промовирана нова песна од Тоше која ќе биде најава за нов албум снимен во Лондон. Не достигаат зборови за да се опише среќата и задоволството кое го чувствуваме што ја добивме привилегијата и честа прв пат ние фановите да промовираме нова песна од Тоше. И 10 години по прераната смрт на Тоше Проески, пламенот кај неговите обожаватели не згаснува. Оваа манифестација се одржува на денот на неговиот последен концерт во Скопје, со цел заедно да се потсетиме на неговата музика и лик, но и да го создадеме легендарното звездено небо во негова чест, соопшти фан клубот Тоше Проески. Од 2008 година "Биди и ти дел од звезденото небо на Тоше" се одржува секоја година на 5 октомври, датум на кој Тоше во 2007 година на градскиот стадион во Скопје го одржа својот последен концерт, кој беше хуманитарен и наменет за подобрување на условите во образованието. По 11 дена на 16 октомври Тоше Проески го загуби животот трагично во сообраќајна несреќа на автопат кон Загреб. Загина на 26 години и во годината кога одбележуваше 10 годишен јубилеј успешна кариера. Новата сезона на македонската опера и балет ќе почне утре вечер со изведба на Тоска од Джакомо Пучини во режија на Огњан Драганов од Бугарија, а под диригентство на Бисера Чадловска. Во првото полугодие од 2017 година македонската опера и балет ја посетиле повеќе од 25.000 гледачи на 76 представи. Првата премиера на балетот во сезоната 2017-2018 година ќе биде на 18 октомври, а на операта на 31 октомври. Балетот ќе изведе балетски триптих во кој првите два дела се во кореографија на Ицик Галили од Израел на музика од Том Вац и Филип Глас, а третата представа е обнова на Песна над песните во кореографија на Сташа Зуровац од Хрватска на музика на Марија Нечак. Првата премиера на операта на МОП во новата концертна сезона ќе биде Кавалерија Рустикана од Пиетро Маскањи на 31 октомври, а претходно таа вечер ќе има гала оперски концерт. Новата сезона на операта ќе почне утре вечер со изведба на Тоска од Джакомо Пучини во режија на Огњан Драганов од Бугарија под диригентство на Бисера Чадловска. Во насловниот лик ќе настапи сопраниската Весна Гиновска-Илкова, а во останатите улоги Зоран Сотиров, Маријан Јовановски, Ернес Ибраимовски, Драган Ампов, Никола Стојчевски, Диме Петров, Драган Кожукаров и Александра Лазаревска-Василев. Ке настапат хорот и оркестарот на македонската опера и балет, сценограф е Зоран Николовски, костимографијата е на Марија Папучевска. Операта Тоска е напишана по либрето на Луиджи Илика и Джузепе Джакоза и е базирана на истоимената драма од Викториен Сарду. Светската премиера на операта била на 14 јануари 1900 година во Рим. Во првото полугодие од 2017 година македонската опера и балет ја посетиле повеќе од 25.000 гледачи на 76 представи. Од денеска до 29 октомври ќе биде поставена изложбата насловена "Метаморфози на линијата" на македонската сликарка Евгенија Дамниевска во Националната галерија на Македонија, објект Чифтеамам. Целта на оваа изложба е да се направи мини ретроспектива каде ќе бидат изложени околу 60 на уметнички дела кои го прикажуваат нејзиниот пат од почетокот од студентските денови до тоа што го прави сега. Мини ретроспективна изложба насловена "Метаморфози на линијата" на македонската уметница Евгенија Демниевска ќе биде отворена вечерва во Националната галерија на Македонија, објект Чифтеамам. На изложбата ќе бидат изложени меѓу 50 и 60 уметнички дела кои го прикажуваат нејзиниот пат од почетокот од студентските денови до тоа што го прави сега. Демниевска информираше дека на оваа изложба се избрани делата кои прикажуваат како се
се развивала нејзината идеја од почетокот до сега. Уметноста зборува за светот, каде се појавува идентитетот на светот. Посочи дека изложбата е насловена Метаморфози на линијата, но како што појасни, не се мисли само на линијата која е насликана, туку се мисли и на телефакс пораки, интернет проекти, кој ги реализирала со многу учесници, уметници и публика која учествува во тие проекти на настани во исто време по повеќе градови. Евгенија Демниевска е родена во 1946 година. Има дипломирана на Академијата во Белград, каде ја завршува магистерската. Оттаму оди на постдипломски студии во Јапонија, каде живее 4-5 години. Се стекнува со диплома магистер по уметност и се запознава со источната филозофија, со сите предизвици на Јинг и Јанг на каратето како боречка вештина. Таа веќе 30 години живее во Франција. Изложбата во Чифтеамам ќе трае до 29 октомври. За утре не очекува претежно сончево и топло време, а веќе кон крајот на денот се очекува значителна промена на времето, кога под влијание на влажен и студен воздушен бран, облачноста ќе се зголеми и ќе има повремени врнежи од дожд, кои ќе продолжат и во сабота, кога наместа ќе бидат пообилни. Ќе дува засилен северен ветер, што ќе предизвика и нагло опаѓање на температурата на воздухот за околу 15 степени. На планините се очекува врнежи од снег. Следува Матама Метео. И за крај уште една информација. Американскиот и светски познат гитарист Ал Ди Меола по пауза од речиси 10 години на 25 ноември ќе одржи 2 концерти во 20 часот и вториот во 22 часот во Македонската опера и балет. Тој ќе настапи со многу специфична програма со музика на Битлс и Пјацола, како и со негови авторски песни. Почитувани гледачи, со ова вест ги завршуваме урбаните вести. Ви благодарам на вниманието. Останете и понатаму со програмата на МТМ. Повеќе информации имате на mtm.mk. Довидување.